Огромен интерес од општините за проектот за подобрување на општинските услуги, кој го спроведува Министерството за финансии. На огласот за евтини кредити за капитални проекти во општините, во Министерството се пријавиле 22 општини со проекти кои го надминуваат расположливиот фонд од 18,5 милиони евра. Од Министерството за финансии велат дека во моментов е во тек евалуација на проектите, пошто општините ќе бидат известени и ќе бидат потпишани договори. Принципот на доделување на кредитите е прв пријавен, прв услужен, врз основа на одобрена техничка документација. Досега имаме добиено апликации на поголем износ, на околу 22 милиони евра. Тоа покажува дека кај општините постои голем интерес да се аплицира, да се учествува во овој проект, заради тоа што е препознаено значењето кое што овие средства ги имаат врз локалниот економски развој и подобрување на животот на граѓаните. Инаку, проектот е финансиран преку Светската банка и Меѓународната банка за обнова и развој. Се спроведува од 2009 година. Вкупниот фонд е 97 милиони евра, во кои спаѓаат и грантови преку ИПА за општините кои го користат проектот. Досега, преку проектот за подобрување на општинските услуги, се финансирани 80 капитални проекти во 55 општини и скоро сите средства, освен последниот повик, се веќе распределени. Проектот за подобрување на општинските услуги овозможува финансирање на капитални општински проекти од типот на водоснабдување, канализација и одведување на отпадни води, енергетска ефикасност, локална патна инфраструктура, комунални услуги, како и изградба на детски градинки, зелени пазари, инфраструктура во индустриска зона и слично. Заемите се доделуваат под исклучително поволни услови, со рок на отплата од 13 години, со вклучен грејс период од 3 години и каматна стапка која е еднаква на каматата што ја плаќа Република Македонија кон Светска банка, односно шесмесечен Еурибор, која во моментов изнесува околу 0,3%.